Во мај се извршуваат 5 години од првата трансплантација на срце од кадаваричен донор во Македонија. По 6 часови во Македонија, еден по полноќ, ново срце тогаш доби 54-годишен пациент. Тимови од државната кардиохирургија, како и од болниците Жан Митрев и Аџибадем Систина, долго го синхронизираа целиот процес, координиран од тогашниот министер за здравство Венко Филипче. Прво била изведена експлантација, вадење на срце од донор во клиничка смрт. Потоа се изведе пресадувањето. Во ова издание на Тренинг соговорници ќе бидат Емилија Христовска Костовска, која во 2021 мај и беше трансплантирано срце, и професор доктор Сашко Јовев, кој беше еден од водечките тогашни кардиохирурзи, кој го предводеше тимот за трансплантација на срце. Добре дојдовте во емисијата. Добро вечер. Добро ве најдовме и благодариме на поканата. На поканата. Госпоѓа Костовска, речиси 3,5 години од пресадувањето на срцето. Дали денеска се проверувате како чука? Уф, секој ден. Секој ден, нормално на оној проблем кој што ми беше претходно со години, тешкото дишење, гушењето, значи, ако малку ме, нели, ми дојде тежина во потешко дишење, нормално дека веднаш ме фаќа паника. Не се приметува вака надворешно, затоа што сум секогаш позитивна, но да, да, во секој случај. Сте се родиле со срцева мана. Поголемиот дел, или речиси болницата ви станала ваше секојдневие. Кога всушност првпат сфативте дека ќе мора да ви се изврши трансплантација на срце? Мислам дека се поминати повеќе од 6 години, кога ми се влоши состојбата и кога започнав да се заморувам многу брзо. И многу брзо напредуваше тоа. Дојде до момент кога не можев да отидам, значи, до тоалет. Од дневна до тоалет не можев да отидам. Ми помодруваше устата. Константно правев контроли, значи, на 6 месеци се правеа контроли и се тоа, се зачестија кога ми се влоши состојбата. Единствениот начин да го поправат тоа тука беше да се стави трокоморен пејсмејкер, бидејќи претходно имав двокоморен. Меѓутоа, пробаа да го направат тоа венски, не го направија, не можеше да се направи, бидејќи е затворен отворот помеѓу предкоморите. И тоа се одлучив да се направи во Бугарија. Тоа траеше многу долго и оправувањето беше исто така многу, многу тешко, бидејќи имав вишок кислород, вишок, нели, вода имав во белите дробови, кислород, и нормално се тоа мораше да се исфрли, да се коригира. Ја ставија, значи го ставија трокоморниот пејсмејкер и дефибрилаторот, меѓутоа немаше некој очекуван резултат, бидејќи веројатно пред трансплантацијата на срцето, проценките биле дека многу тешко ќе се обезбеди донор, а во тој период вашето срце функционирало со 15%. Каква беше првичната ваша реакција кога ви се јавија дека има донор? Уф, тоа дури не може да се опише. Значи, тоа е паника. Тоа е паника, бидејќи два пати ми понудија срце. Првиот пат, за среќа го одбив, нели, нормално, бидејќи сами одлучуваме за тоа. Бидејќи девојчето беше многу ситно, Господ ме дал таква каква што сум, да многу се информирам за, нели, за сите работи во мојот живот. Девојчето беше многу ситно, срцето беше многу ситно и направив правилна одлука дека тоа нема да може да се трансплантира. Нормално дека се консултирав со доктори, не дека, нели, тоа така помина. За неполн месец повторно ми се јавија и мислев дека тогаш сум многу поспремна и дека готово, јас се спакував и отидов. Не е така воопшто, бидејќи всушност одите на клиника на нога, бидејќи јас се уште се движев како така, и не знаете дали ќе се разбудите. И тој момент е многу тежок. Професор Јовев, девет оперативни зафати, девет трансплантации, осум успешни. Го предводевте тимот на кардиохирургија. Што беше предизвикот и можните импликации доколку сето тоа како што било планирано не успееше да се реализира? Така. Не само во однос на Емилија, и во однос на останатите пациенти. Многу добро прашање. Малку ќе ве коригирам. И деветата беше успешна, тоа беше 67-годишен пациент, кој што практично, пред малку говоревме, лесно помина, најлесно од сите нив, а беше најстар, меѓутоа почина од ковид дома. И ние го повикавме да се лечи кај нас во институцијата, едноставно не сакаше, сметаше дека брзо ќе пројде ова, јас сум сега сосем добар, нели? И почина, и многу ми е криво, затоа што може да се почине од, во ред, тоа е реална причина, од таа причина починаа многу луѓе, нели, за несреќа. Меѓутоа, сепак сметам дека можевме да пружиме повеќе кај него. Што се однесува до предизвикот, видете, јас во повеќе наврати имам кажано дека, кога ја предводев клиниката, долго време размислував да дојдеме до степен се да работиме, да работиме се што се вели што е state of art, што се работи секаде во Европа западна, секаде во Америка, и стигнавме до тој степен, не беше лесно. Бевме изложени на големи предизвици, големи ризици и особено ова беше голем ризик. Имавме уште два големи ризика со воведување на уште две процедури, тоа е имплантацијата на механички срце и операцијата на лакот на аортата, што до ден денеска се работи на тој начин во два центра во целиот регион, кај нас и во болницата Дубрава во Загреб, но ова беше попосебен предизвик, затоа што е на некој начин многу популарна самата операција, самото име трансплантација срцева, нели, нешто што досега не сме го правиле, требаме одеднаш да бидеме спремни да го правиме. Не беше токму така, ние на некој начин се спремавме подолго време, јас го очекував тој момент, но мораше да се собере храброст, нели, да се тоа направи и да се биде свесен дека доколку не биде утре добро, ќе мораме да се соочиме со последиците. Последиците, ќе ме разберете, се исти секаде во светот каде што се започнува некој програм. Меѓутоа, последиците кај нас се некако поспецифични, некако помалку сме спремни за тоа дека, ете, воведуваме нова работа што се работи во светот, а не сме успеале, па што е тоа, па што се случило, па како се случило, малку е средината тешка што се однесува до овие работи. Јас едноставно морам да кажам дека ние не влеговме неспремни. Секој од нас имаше по некое искуство некаде. Се спремавме, повеќе пати сум кажал, на суво, што, како ќе биде, во кој момент, што ќе се направи и така натаму, но мораше да се собере храброст и да се соочиме со ризикот дека се може да се случи. Од една страна. Од друга страна, мораше да започнеме и со тој програм. Прво целта беше да дојдеме до степен да работиме се. Второ, сме универзитетска клиника каде што нема каде да започнеш, ете, токму тоа, доколку не го започнеш тука. И трето, бројот на пациентите со срцева слабост е епидемија во светот. Бројот на пациентите со срцева слабост е епидемија. Не само како срцева слабост, и со конкретна причина за срцевата слабост, што најчесто е кардиомиопатија, дали исхемична, дали кардиомиопатија дилатациона, за која што не е сосем јасна причината, дали беа малку, а сега се повеќе и повеќе конгенитални дефекти кои што се во младоста, нели, коригирани. Меѓутоа, и заради една причина, заради која што за десетина, 15, најмногу 20 години, повеќе од 50, ако не и 60% од пациентите што ќе се оперираат на кардиохирургија, ќе бидат пациенти со срцева слабост. Зошто? Напреднува медицината, вие правите некоја корекција кардиолошки. Потоа доаѓа до степен да правите корекција кардиохируршки. И го продолжувате животот. Еднаш, два пати го продолжувате. И доаѓа до степен кога пациентот се уште има останати здрави органи, кога не можеме да имаме корегибилна хирургија, да ја корегираме таа состојба и останува единствено да се пресади срцето. И само по себе, покрај конкретните причини за срцева слабост, само по себе, развитокот на науката и медицината води кон тоа да утре повеќе од 50% бидат пациенти со срцена слабост, на кои што ќе треба да им се имплантира уред во смисол на механичко срце или да се трансплантира срце. Костовска, болниците ви биле ваше секојдневие, бидејќи покрај потребата од трансплантација сте биле подложни на неколку други оперативни зафати, отстранување на жолчка и јајник. Колку време беше потребно да помине за да се вратите во нормален колосек? После трансплантацијата, после пресадувањето на срцето? Значи, пред трансплантацијата се направи таа, во една операција се извадија жолчката и десниот јајник, излезе дека е тумор, што беше додатен шок за мене. Среќа што не беше проширен. После трансплантацијата, трансплантацијата ја кажувам како најлесно, уствари беше најтешкиот момент. После трансплантацијата повторно имав уште една интервенција, се извадија сите, значи, женски органи, односно матката и другиот јајник, бидејќи тумор маркерите почнаа да варираат. И тоа ми беше некаков шок, но се обидов тоа некако да го поминам полесно. Нели, со оној прашалник дали повторно ќе биде малигно или не, не е, за среќа, се е добро. Меѓутоа, најголемото опоравување ми беше после трансплантацијата. Ми требаше долго време да почнам да одам, бидејќи јас не одев. Мускулите ми беа сосема атрофирани, мислам дека имав 40 и нешто килограми кога излегов од болница, за разлика од сега. И ми требаше еден долг период да научам да јадам, бидејќи јас не конзумирав храна. Воопшто во болница имав период кога воопшто не јадев, значи ме враќаа во живот. Мислам дека не знам што све не поминаа со мене. Така да, на моментот кога застанав на нозе, сама да одам, тоа беше после некои 6 месеци, да речеме, минимум, откако излегов од клиника. Значи, првата година всушност ми беше опоравувањето. А после првата година јас почнав да одам во теретана и сега сите мислат дека сум идела и сум кревала тегови, не е. Тоа го направив затоа што беше зимо и затоа што морав, нели, пумпата мора да работи и мора да се движите, а знаеме како е надвор загадено. И тоа, значи, го направив да возам точак, да вежбам, да одам на трака, после тоа почнав и некои подруги вежби. После тоа, после, нели, интервенцијата што имав после трансплантација, не смеев повеќе ништо да кревам, почнав да одам на пилатес и сега веќе можам да кажам дека функционирам со полна пара, бидејќи вежбам зумба и сум хиперактивна и шетам, се дружам, значи исто како што беше и претходно, па и би рекла многу подобро. Мојата задача е да живеам со полни гради и да покажам дека животот е вреден за борба. Каква ви е динамиката на живот сега, споменувате, но се плашите дека можеби еден ден повторно може да се соочите со проблем, имајќи во предвид дека срце добивте од донор. Да. Имате контакти со семејството на донорот и дали знаете за личноста од кого сте го добиле срцето? Вака сега, значи, оној страв секогаш постои, меѓутоа имам некоја надеж дека штом почнавме со трансплантација, веројатно би почнале, доколку има, нели, кадар и желба, и со, бидејќи секаде во свет, јас сум во една група америчка која што се преживеани, трансплантирани, нели, Heart Transplant Survivors се вика групата, со трансплантирано срце и има пациенти на кои што им е два пати правено трансплантација, три пати. Знам дека кај мене тоа ќе биде многу мала можност, јас си давам дека ќе биде мала можност. Меѓутоа, за тоа има време, бидејќи навистина гледам да живеам здрав живот и да се движам и да функционирам. Со семејството на донорот, да, имам контакт, во периодов воопшто не контактираме, веројатно и јас имам некој отпор. Зошто? Тежок е тој момент, верувајте. Значи, свекрвата на донорот, на госпоѓата, тие се од Козле. Она е мажена во Козле и не знам дали смеам да го кажам ова, ама вака си го кажав, бидејќи јас сум девојче од Козле. Нејзината свекрва ме знае од градинка. И тоа е некој толку тежок момент, бидејќи тие се одлучиле да донираат нешто од што они го изгубиле, значи најмилото. И оној спој е многу тежок. Се договоривме да се видиме, меѓутоа, за жал, бидејќи господјата остави мало детенце, мислам, буквално беше многу малечко, не знам дали имаше година. Беше болна малата и некако не одлучивме да се видиме, бидејќи, нели, јас морам многу да се пазам ради целата терапија, имуносупресивите, сите тие работи. И никако не сум им се јавила и секој ден имам по некаков отпор. Веројатно ќе си го решам сама со себе, за да успеам да се видам со нив. Професор Јовев, од што зависи долговечноста од пресаденото срце? Вака, сега ќе ви кажам, многу е добро што ја избравме Емилија денес за соговорник, нели, заради два аспекта. Прво, она е полна со живот, таа е полна со живот, таа знае како да го обработи проблемот и може да биде пример за многу останати пациенти, знае како да живее, сака да живее, екстремен оптимиста и ентузијаста е, но знае како да го обработи проблемот што го имала. Можеби затоа што долго време била болна и во младоста. Но, таа спомена дека подолго време лежеше, најдолго од сите останати. Сега полека има една група, нели, на пациенти, две групи, нови групи на пациенти, не се нови, што ќе сѐ повеќе ќе ги имаме и ние. Прво, едни се пациентите кои што се стрејт, кои што имаат слабо срцева, кои што треба да се трансплантираат и крај. Второ се пациентите кои што заради немање на срце, на донор, а целиот свет нема доволно донори, ако има потреба од 50, 60 илјади трансплантации на годишно ниво, се трансплантираат 4,5 до 5 илјади. Пикот беше 93-та, кога имаше 5 илјади и натаму сѐ до денес некаде околу 4, 4,5, така да нека е просекот околу 4,5 илјади, значи 10 пати и повеќе помалку. Затоа сѐ повеќе се оди на имплантација на тие механички уреди, тоа се вика mechanical circulatory support или механички срца, популарно кажано, програм со кој што започнавме и какви што пациенти имаме доста. Е, сега, групата на овие пациенти брои луѓе кои што се во мост до опоравување, што се многу малку, кои што се во дестинациона терапија, нешто постари, ќе живеат колку што ќе живеат со механичкото срце, и кои што се во мост до трансплантација, тоа се помлади луѓе. Што тоа значи? Во светот сѐ повеќе ги има тие. Значи, денес, според, значи, веќе од 2017, 18, според последниот извештај од International Society for Heart and Lung Transplantation, значи, Меѓународното здружение за трансплантација на срце и бели дробови, околу 50% од пациентите кои што се трансплантираат во САД и во Западна Европа веќе имаат механичко срце. Значи, трансплантирате пациент кој што во себе има механичко срце, како мост до трансплантација за да преживее и потоа се пресадува. Нели? Со други зборови, полека ќе најде една таква група. И третата група е групата на Емилија. Тоа се adult congenital, ги викаме. Тоа се возрастно конгенитални пациенти. Тоа се пациенти кои што во детството, во неонаталниот период, веднаш штом ќе се родат или во раното детство, имале операција заради некоја срцева мана. Е сега, и детската кардиохирургија има промптен напредок и е извонредна во денешно време, во светот и полека и кај нас, нели, оди напред, и сѐ повеќе такви пациенти ќе имаме. Кај тие пациенти, непосредно кога ќе се родат, може да се направи операција да се заврши работа, може да се направи, велиме, палијативна, привремена операција, извесен период, first stage, прв степен, па second stage, втор степен, па потоа дефинитивна операција. И тие пациенти се водат сѐ до адолесценција, сѐ до младост. И некои може да тераат, но кај некои мора да се повторно оперира или доаѓаат до степен да веќе мора да се направи трансплантација. И, на пример, во моментов во Америка има милион пациенти кои што се adult congenital, од нив ако има 10% кај кои што не може да се направи корекциона нова хирургија за трансплантација, имате во моментот 100.000 такви пациенти само во САД, а Европа го има истиот број, нека е два пати помала сѐ заедно или не знам колку ако доаѓа или исто, нели? Така да имаме огромен број на такви пациенти. Значи, сега веќе имаме три групи на пациенти на кои што мора да им се даде подеднаквото право. И, на пример, иако од една страна, еве, Европа многу побрзо оди во врска со девајсите, бидејќи во Америка треба тој FDA approval и така натаму, еве, имаме податоци од Америка дека Овај, сосема е тој алокационен процес изменет, во смисол дека предност имаат оние кои што лежат во болница, се на потпора некоја механичка, и тоа првите се оние кои што се на една потпора, што ја викаме ЕКМО, во смисол има машина голема што стои покрај вас, нели, која што треба да ги преброди првите 7 до 10 дена, нели, и првите 7 до 10 дена тој човек со таква машина има предност каде и да се најде срце. Потоа тој што има, не знам, имплантирано уред, потоа паѓаат надолу, ако тој на ЕКМО-то издржи повеќе од 10 дена, паѓа во втора класификациона и така натаму. Па оние кои што ние редовно ги трансплантираме, доаѓаат некаде веќе во трета група, зборувам за во Америка, во Европа сѐ уште не. Со други зборови, и индикацијата, и причината, значи, заради која што се оперира, се менува, тој алокационен систем, нели, се менува, така да ќе има многу промени апропо тоа во блиска иднина. Инаку, зошто таа подолго време остана? Сите adult congenital, сите пациенти кои што имаат конгенитална операција се посебни. Треба да се има приод посебен кон секој пациент. Секој пациент е пациент за себе. Го земате пациентот, го проучувате и го трансплантирате. Тука нема шема. Зошто? Тој е веќе опериран. Тој веќе има некоја мана. Заради таа мана може да има хепатална дисфункција, бубрежна дисфункција. Со хепаталната, тоест црнодробната дисфункција, може да има коагулопатија и крварење. Она имаше многу продолжено крварење. Понатаму, може да имаме, велиме, колатерална циркулација. Самото срце, адаптирајќи се, создава уште циркулација и сега вие треба на тој донор, што она многу добро го имаше прочитано, а беше граничен, можеше да пројде теоретски, не можеше да се направи вициум артис, некој грешка медицинска, меѓутоа беше на граница и добро е што почека и ние бевме на граница и го бевме тоа убаво објасниле, му треба поголемо срце. Кај таков пациент треба поголемо срце. Ако обично треба oversized, поголемо срце, ако обично велиме дека срцето на донорот треба да е, или донорот треба да е барем 80% голем колку што е реципиентот по, нели, површина на тело и по висина и по големина и по големина на срце и така натаму, кај нив треба oversized, нешто поголемо од тоа. Ме разбирате? И сега ќе се вратиме на тоа зошто таа подолго лежела, токму заради ова, тие се сензибилизирани пациенти. Тие се пациенти кои што имаат нешто внатре во себе, таа имаше покрај затворањето на АСД со печ, имаше замена на митралната валвула, таа имаше три операции. После три операции вие правите четврта операција и треба да трансплантирате срце. И можете да замислите како е внатре. Многу потешко, отколку ако имате трансплантирано срце, па ставате straight, право, онака како што, нели, без претходни операции, па ставате второ срце. Значи, многу потешко. Затоа беше сето тоа толку искомплицирано. Инаку, и за неа да кажам, за сите наши пациенти и за останатите кандидати, многу благодарна операција. Не само за тие кои што по прв пат им се трансплантира, немаат проблем, не само за тие што се веќе со механичко срце, не само за тие што се со конгенитална операција. Преживувањето е 85% кај возрасни 10 годишно. Кај децата, не зборам, она е веќе како возрасна трансплантирана. Кај децата е нешто помало, за некој процент, нели, особено првата година под 77%, потоа расте, но процентот на 10 годишно преживување е 85%. Па замислите, вие ќе оперирате некој карцином или ќе оперирате бајпас, во ред има многу подолго се живее, или залисток и така натаму, па зборуваме за операција сериозна, нели? Тоа преживување е многу големо, нели? А да не зборуваме ако имаме добра контрола, одличен начин на живот, нели, сигурно дека истото може да биде и подолго. Значи, многу благодарна операција под еден, иако имаме три групи на пациенти, од кои што втората и третата се многу потешки, два пати потешки од првата, тука спаѓаше она и тука спаѓаат сите оние со веќе имплантирани механички срца, нели, со асист девајси, нели? Сепак, дури и оние ретрансплантираните имаат ист процент на преживување. Тоа е добрата страна. Костовска, да. Каква беше вашата прва реакција по трансплантацијата на срцето? Кога ви беше соопштено дека е успешно реализирана операцијата? После трансплантацијата, искрено, бидејќи бев морано интубирана 17 дена, така, така Не се ни сеќава, да. Така ја знам по тоа што ми кажа. После тоа долго време халуцинирав. Мислам дека бев свесна дури месец дена пред да излезам од болница. И тука веќе знаевме, сепак го имаш оној страв, дали ќе има одбивање или нема да има одбивање од срцето, бидејќи тоа може да се случи, нели, во секое време, не дека, нели, готово, ти го ставија срцето и сега сѐ е во ред. Меѓутоа, првиот резултат кога ми го кажаа дека да, нема одбивање, онаа биопсија што ја прават, нели, нормално, знаев дека е тоа тоа и дека ќе продолжам со животот. Јас, всушност, во ниеден момент не се сомневав дека ќе преживеам, не знам зошто. Имав многу доверба во целиот тим, во професор Јовев. Целиот тим што е таму, доктор Папестиев, доктор Шакаровски, доктор Надица, сега докторката која што ме води, доктор Марија Геракаровска, која што многу малку се спомнува, а е, според мене, јас не сум медицинско лице, меѓутоа ретко верувам на доктори, доктор Марија Геракаровска е една од тие меѓу првите на кои што им верувам и која што не води, која што навистина многу вложува труд во тоа да, нели, ги имаме сите контроли, да биопсиите течат како што треба. И кога ги имаш вистинските доктори околу тебе, односно вистинските луѓе, кога ги имаш вистинските пријатели кои што ти даваат и семејство кое што ти даваат поддршка, мислам дека нема ништо друго освен да се борите, да мислите позитивно и да продолжите со животот. Косовска, живееме во динамично време. Како се заштитувате од стрес? Никако. Стресот го има. Не може да го нема. Не знам како да ви кажам. Еве, тргнувајќи од тоа дека сум, за жал, на 40 години инвалидска пензија, финансиите се мали, цените се големи. Првиот стрес е тој, нели, како да преживееш. Имаме терапии кои што ги зимаме месечно, кои што ми коштаат, ми чинат, значи, колку пола пензија. Реално. За жал, тоа е, нели, ситуацијата во нашата држава, па би рекла и во светот. Секогаш има стресови, меѓутоа јас порано многу медитирав, сега не го правам тоа, меѓутоа се обидувам да се дружам само со позитивни луѓе, да комуницирам само за позитивни работи, да правам работи кои што ги сакам. И буквално да мислиме само позитивно, значи нема друго. Стресот секако постои. Професор Јовев, речиси во сите професии, па вклучувајќи меѓу лекарската фела, преовладува помалку самобендисаност. Како успеавте да го соберете тимот кој, освен од клиничкиот центар, дојдоа и ваши колеги од Жан Митрев, од Систина Аџибадем, мислам дека професор доктор Николич. Како изгледаше таа синхронизација меѓу вас, посветеност, ангажираност? Да, тоа беше момент кога не беше моја идеја, јас не ни мислев на тоа, меѓутоа беше идеја на тогашниот министер. И со оглед на тоа што беше негова идеја, јас тоа го прифатив. Искомунициравме веднаш, мораше за неколку часа да се искомуницира, си поделивме задачи, нели, за првиот пациент, и тоа помина сосем лесно. Знаете, постојат моменти кога е нешто повозвишено, кога е нешто поважно од сите останати Во тие моменти нема суети? Во тие моменти не би требало и немаше суети воопшто, не би требало да има, можеби понекогаш има, во случајов воопшто немаше суети и сѐ навистина помина онака како што треба. Со оглед на тоа што јас бев на некој домаќин, нели, морав јас да превземам иницијативата за да се сето тоа организира, да се разбереме што и како ќе биде, меѓутоа многу лесно, многу лесно, барем тогаш во тој единствен момент успеавме да се разбереме и помина навистина на едно високо цивилизирано ниво. Зборувам за првите една-две операции за кои што зборуваме и потоа продолжи нашиот тим, бидејќи сме сепак различни болници, што не значи дека во некое идно време не би било добро да се направи еден центар за трансплантација, па сите да бидат некако интегрирани во еден посебен центар, нели, како она да доаѓа одреден тим, да соработува, да. Мене ми е многу криво што е многу мал просторот на кардиохирургија, извинете што влегувам во. Да, затоа што, на пример, кога бев во Хрватска, они имаат цел спрат на кој што лежат само трансплантирани, бидејќи тие не би требало да се мешаат со другите пациенти. За мене специјално беше кварцана собата за да лежам сама, меѓутоа реално нема секогаш простор тоа да се направи, бидејќи навистина просторот е многу мал, значи не е горниот спрат цел, пола е некако. Еден дел е и на кардиологија. Не, простор имаме извонредно мал и еве, повеќе години, да, додека ја водев јас клиниката, се борев да добијам повеќе простор. Не успеав, добивме доста опрема и навистина сме одлично опремени, нели? Меѓутоа простор и доволно луѓе, барем од оние луѓе кои што ни требаат, а особено ни треба средниот персонал, нели, и анестезиолозите, не успеавме да Професор Јовев, се гледате ли со поранешниот министер за здравство кој ве смени? Дали денеска сѐ уште извршувате трансплантации? Не се гледам и нема потреба да се гледам, не сум се видел воопшто. Професор Јовев, уште едно прашање поврзано со состојбите во македонското здравство. Како го објаснувате феноменот што речиси по секоја промена на власта се менуваат речиси сите директори на клиничкиот центар? Зарем сите не се добри? Тоа е невиден нонсенс. Еве, јас ќе ви кажам, било каде, многу сум поминал години надвор во странство, и вие имате шефови по 10, 20 и повеќе години, а потоа, значи, шефот најчесто го предлага најдобриот меѓу своите кандидати, реално најдобриот, па бордот во болницата, или ако е Швајцарија, и во болницата, и во кантонот, го бира тој директор и има перформанси по кои што се бираат, но не се перформансите политички. Ниту од далеку, ниту имаат врска партиите, ниту политика, ниту министер. Значи, има перформанси по кои што се бира нов шеф, нели, кој што може да биде една година, доколку не ги задоволи условите, нели, и доколку не покаже успех, а може да биде и 30 години или 20 години и така. Значи, системот е сосем поинаков, многу понормален, многу почесен, многу поквалитетен, со еден збор, мериторен. Костовска, која ви е желба за 2025? Што е за вас приоритет? Што ве прави среќна? Немам една желба. Имам повеќе. Бидејќи првата година имав помош од многу новинари, не сум ни замислувала дека тоа така ќе биде. Со една новинарка добивме идеја да снимиме документарец за мојот живот, бидејќи не е само трансплантацијата, него, нели, буквално целиот мој живот е во еден таков период. Низ болничките лавиринти. Да, да, буквално. Целиот живот ми е, нели, со пазења, со борба да функционирам нормално, меѓутоа со ограничувања и така. Мислам дека има навистина што да се каже, мислам дека треба да се каже, да слушнат луѓето навистина, дека, значи, треба да знаат како се функционира, дека може да се функционира, да се даде една позитивна мисла, да им се даде еден кураж за да, нели, продолжат во животот, дека ниедна болест не е пречка во животот, дека со сѐ можеме да се избориме. Значи, сакам тоа да биде некоја приказна. Меѓутоа, за жал, имавме пречка, се обидеа да ни ја земат приказната. И сега желба ми е во 2025 да го остварам тој сон и да го снимам тој документарец. Јас се надевам дека ќе го најдам вистинскиот режисер и дека ќе успееме тоа некако да се реализира. И уште две патувања само за оваа година. Ја видов Виена, она што ми е од сам почеток е сакам повторно да го видам Лондон, бидејќи го немам видено од кога ми беа операциите. Ми е останат во сеќавање. И уште едно патување во Америка, каде што е золба ми со внуките, бидејќи мислам дека е редно време да го прошетам Њу Йорк. Професор Јовев, со вас завршувам. Останавте во клиничкиот центар, за сега барем, Мајка Тереза. И покрај тоа што ве тргна настрана, заминувате, ќе останете или ќе гледате перспективата, ја гледате во некој од приватните клиники? За сега во овој период ќе останам. Клиниката ја чувствувам така многу блиска како своја, затоа што сум од самиот почеток, од формирањето, затоа што пред да ја формираме таа клиника дадов, и покрај тоа што работев разни хирургии, 20 години од својот живот за формирање на таа клиника и некако има една плејада на многу добри, фини луѓе и колеги млади таму. За сега би сакал да останам, што ќе биде понатаму во блиска иднина, не во далечна, не знам, значи има повеќе повеќе опции, но во секој случај за сега останувам на клиниката која што сѐ уште ми е многу драга. Професор Јовев, зошто јавното здравство никако не може да се опорави и да застане на здрави нозе? Каде го гледате лекот? Каде го гледам лекот? Прво и основно е, треба да има прави луѓе на прави места. Да нема политиканство, да не бидат тоа на некој начин, нели, само политички функции, да има повеќе, нели, бордови и групи кои што решаваат за, нели, одредени проблеми, да се има повеќе волја да се направи нешто, затоа што многу лесно може да се поправи јавното здравство. Далеку сме отидени надолу, но сѐ уште мислам дека може да се поправи јавното здравство. Се има капацитет, иако најголем дел од квалитетните и постари лекари отидоа во приватното здравство, што е непобитен факт, нели? Има одреден број од лекари од постарата генерација и една одредена група на лекари од средната генерација, кои што се навистина добри, им треба малку повеќе искуство, кои што може да го одржат и подобрат. Мислам дека само треба да се сака прво, второ да бидат вистинските луѓе на вистинско место и трето да се добие малку пуш од политиката, од било која политичка партија да е на власт или влада да е на власт, нели, да се дадат малку поотворени раце, нели, за вистинските луѓе кои што би можеле да ги поправат состојбите и да го водат здравството. Пари секогаш ќе се најдат. Благодарам на двајцата за гостувањето во Тренинг. Ви благодарам. Благодарам. Емилија Христовска, Костовска, дама која пред 3,5 години беше трансплантирано срце, и професор доктор Сашко Јоловев, кој го предводеше тимот на кардиохирургија, која изврши девет трансплантации на срце. Се надевам дека со изборот на вечерашните соговорници го задржавме вашето внимание. Довидување до идниот петок во исто време, 20 часот и 45 минути. Инаку, репризните изданија на емисијата одат секоја недела во 19 часот. ТВ магазинот Трилинг се реемитува и на дел од регионалните телевизии низ Македонија. Довидување.